Живееме во време на духовна сиромаштија, време во кое се искривени моралните вредности и поради многуте беззаконија оладува љубовта кај луѓето. Време во кое многу души ја изгубиле смислата на своето постоење и не ја чувствуваат радоста на животот кој ни е даруван од Бога. Време во кое ретко можеме да видиме примери на вистинска вера, благочестивост, скромност, честност, побожност и самопожртвувана љубов кон ближните. Но Бог никогаш не го остава својот верен православен народ без своји вистински пастири, без вистински молитвеници и духовници, кои со својот свет и богоугоден живот неуморно и ревносно им го покажуваат патот кон спасението на многу залутани души. Еден таков светилник на православната вера и духовност е епископот Велички Гаврил Светогорец, кој последните 15 години од својот подвижнички и молитвен живот ги помина токму тука, во Лесновскиот манастир. Сте контактирале со многу луѓе и сте слушнале многу сведоштва за животот и подвизите на отец Гаврил. Можете ли да ни кажете нешто повеќе околу тоа и за животот на отец Гаврил пред да дојде во манастир? Би сакал да кажам нешто во однос на монашкиот живот, така и во однос на монашките заедници, бидејќи самиот отец Гаврил бил председ монах. Во самите облагодатени монашки заедници председ луѓето не живеат световен живот исполнен со земни задоволства, туку секој ден се вознесува со душата кон небесата и нивната душа се исполнува со божествена љубов. Тука во манастирот молитвата нема граница, туку постојано деноноќно монасите ја барат милоста Божја. Тие се откажуваат од привременото и земното за да го достигнат вечното и безсмртното, односно да се предадат и да се посветат на самопожртвуваниот подвиг на љубовта кон Бога и кон секој човек. Тоа се всушност души кои што осознале што е тоа вистинска љубов кон човекот, што води до љубов кон Бога. Токму една таква душа која што била исполнета со голема љубов кон Бога, која зрачела сутеха и исцеление, е и нашиот преподобен отец наш Гаврил епископот Велички. Целиот негов живот бил блескав пример на подвижништво, на една огнена љубов и надеж, на Божијата милост, на самопожртвуваност и на безгранична љубов кон ближниот. Тој се удостоил со многу божествени дарови и дар на чудотворни исцеленија по неговите молитви. Иако настојувал да остане непознат Христов следбеник, сепак по Божијата милост тој во тоа време станал прибежиште за многу страдални и огревовени души. Тие тога што го познавале отец Гаврил како смирен монах, потполно разбрале што значи изразот човекот е образ Божји. Нашиот православен македонски народ имал особена голема милост Божја што се удостоил од него да произлезе еден ваков голем подвижник кој што во се е сличен и наликува на свети отци кои што ги среќаваме и подвижници кои што ги среќаваме во аскетските дела на православната книжевност и во старечникот. Таквиот подвижник всушност како што било отец Гаврил го извршувал и делото за кое што и светиот апостол вели веќе не живеам јас туку самиот Христос живее во мене. Овој голем светилник наш на благодата Божја е роден во 1926 година во Штип. Тој уште во своето детство на христијанските добродетели бил научен и воспитан од своите благочестиви родители Методи и Гора, Парнаджиеви. Уште како мал тој се стремел кон Царството Христово, уште како мал тој презрал се земно и привремено и со својот ум и срце целосно се предал на Бога. Пред се он, тој својата вистинска вера и огнена и пламена вера во троичниот Бог, како духовна наметка ја наследил пред се од неговиот татко, кој што
имал вистинска жива христијанска вера и побожност. Особено тоа ми ја вдахнал љубовта кон молитвата и успел да ги всади во неговото уште тогаш младешко и кревко срце. Бидејќи неговиот татко уште тогаш имал обичај кога ќе се врати од работа, иако понекогаш и со влошно здравје, да стои и по два часа на молитва. И доколку некогаш би го прескокнал или не би бил во можност да поради немок или поради болест да го исполни правилото, тогаш наредено ден стоел дури по 4 часа. На ваков начин тој уште тогаш го скротувал своето тело и при тоа му давал вистински пример на неговиот син, на отец Гаврил, на благочестив православен живот. Така уште по примерот на неговиот татко, отец Гаврил, го возлюбил православниот подвижнички живот и бил подготвен од своите родители за понатамошните негови идни подвизи и искушенија со кои што Бог и го прослави. Тој уште од мал бил особено надарен со од Бога и со вистински бистар и прониклив ум. Ги изучил световните науки, меѓутоа во неговото срце во нив не наоѓал наслада, каква што нашел во Светото писмо и во делата на светите отци кои што уште од младоста ги изучувал и ги читал. Тој основно образование и гимназија завршил во родниот град во Штип. Во тој период, уште од 1944 година, учествувал и во Народно-ослободителната војна, каде што исто добил признанија и за заслугите, бил ставен на многу одговорно место како писар. Откако завршила војната по демобилизацијата, тој завршил факултет за ликовни уметности во Белград, каде што и таму исто редовно го посетувал храмот Божји, иако таму го гледале тогаш со други очи во времето, во тоа безбожничко време на комунизам, особено после Втората светска војна, кога знаеме каква била состојбата, нели така, во тогашната Југославија. Меѓутоа, тој и тогаш не испуштал литургија, не испуштал богослужба, усредно уште тогаш му се молел на Бога и не му пречело и секој недела да биде присутен на Светата Божествена литургија. Откако дипломирал во 1955 година, се вработил како професор по уметност и историја на уметност во гимназијата и во учителската школа во Штип. Паралелно со работата и во училиштето како професор, епископот Гаврил работил и како скултор и многу од неговите дела, кои што ги работил заедно и со неговиот татко, и ден денеска го краса Штип и се вистински уметнички ремек дела. Уште во тоа време, како што сведочат многу од неговите тогашни ученици и професори, светиот епископ Гаврил Светогорец уште во тогаш на цела Југославија бил познат како еден од најдобрите педагози. За стројот молитвен и подвижнички живот на отец Гаврил Светогорец ќе ни зборува бабаката од селото Леснево, која и само му помагала, па дури му и месела проствори на отец Гаврил. Бабаката, добар ден. Можете ли да ни кажете, делот, животот поминат со отец Гаврил, вие и му помагавте лично и лично се познавате со него? Да, и те много. Да. Од кога се знаеш ти со отец Гаврил? Една година само, а оние колку седели, 17 години, се се познаваме. Јас се идеш у црква, ја прави, ник не оставаш. Оше од детинство ми тој беше. Имаше една сестра, па му дојде, па се зарадуе, па направи ручок, па седнат, вој да ручат, он ќе дојде, ќе даде благослово и са од два залка ќе земе две само. И ти улегни унетре. Вие сте жив сведок за чудата на отец Гаврил, така ли?
Се излекувала на дете, било немо и прозборело. Може ли кратко за тоа да ни објасните? У Струмичко се там, далеко од нас. Ама како се зачуло, како се дочуло до него, да дојде. И они сека субота доваѓа. Дедо му, баба му и татко му и мајка му. И на детенцето. Сека субота, у вечер ќе му прави молитва, сабале ќе му прави молитва, ќе се лежат, прелегат и унетре. И така, така доваѓа два месеца, сека субота. Два месеца. И веќе стирање за зими се веќе и студено. Ја ни е слава оти, па на дијето однесо да ми ноќева таму и си земе се за манастир во везно, као поклон. Од моите, они ја стиги меса, меса. И оно како одеше, ли ви кажува, оде пред врата толка. Натам на ниви, три нели са три врати, ниви една не влага. Само така шетка и така рученца за се и си нешо дворе така, не му се разбира нищо. Так. И, а он си е отето покойни унете, вечерната служба. И оно са на еднаш, како одеш натам, кари че рученцата. Са на еднаш, мамо, тато, бабо, дедо, оно тър да не могу да се соблече. По три лопулини на главата, половина лака на руката. И стърча от радост. Джорги рече, ти ли бе глазали? Я, я, бабо. И върнак първият сбор. Джорги рече, ти като ти праднеш, ще бидеш. Само монах рученцата да се стъгне. Може ги забравям тази слика и не може така рученцата. С места ги рече, левата отдол, десната руча сгоре. И он толку радостен, толку и старите, и сеси доваѓа, за век може на гробо сеса да никад, а да дојдат, да не дојдат. От Германия има тетки, от Германия дојдат, но не дојдат. Толку се задоволни, што се така здеси. Служеше ли често отец Гаврил? Па се, свакодневно, кад не веќе тој сам. Сам тој се многу мучи. Светето ќе држе и оно ќе држе. Сам он се многу мучи. Може да и воен. У Света Гора да рече мучи, а јавде се мучи. Нимаше кој один да му налага, нимаше кој... Три пъти, по три пъти служба служиш. И во Ладно, и во Топло тој се кој служил, да. И на Плавни идеше, и бе три сато, сабален, три пъти идеше. Ама студено, во очи стирање, студено беше. А тога имаше да се исповедуват от тип четири жени бе, а оно студено. А и горе имаше джам скршено, како прома идеше. На кубето имаше джам скршено. И он се га разболеа тога и 45 дана губа. Ти му месеше простори, така ли? Я ги замесам и сеќе 7 дни. Оти он тражеше на ние сгоре, тоа е печаток турен, тоа да го читат, да стоја читало, да се... Дали да прекисна, да се разтуре шарата. Како се хранеше отец Гаврил? А хранеше се. Я не се видела шо ел. Еднаш така едно танирче, едно старо швајце имаше. Имаше некој беше донел цело. Летели беше, грали беше. Я взема да го замием. И вака подгрина руката на тој швајце да го земне во танирче. Това пък каже, че с руката и я го стиднам, шо ще сака да рече, да го не дила. А тенирчета, кой изкъртам. Е, после я повърна се, я реко да го замием. Изкъртано, оно, ощетено тенирчето. И я викам, защо толкова судове имаш ова да ядеш. Само рече, пък каже руката. Това е за мен, това е заслуга моя. И каже, кой ти се помоля на ова свето место, се Бог да му... Успешно воен, да се смилуе на неговата молитва. Знаеме дека почетоците на монашкиот подвижнички живот отец Гаврил ги направил заминувајќи на Света Гора во Грција. Кажете ни нешто за неговиот престој таму.
Вака, веќе спомнавме дека тој уште од мали нозе од неговиот татко бил вдахнат, нели, со љубовта кон молитвата, кон подвижничкиот живот. И тој на свој 36 години, отфрлајки ги од себе сите земни пристрасности и сладострастија, и поттикна тогаш од силната и огнена љубов кон Бог и од големата желба за подражавањето на светите богоносници и подвижници, во 1963 година ја напуштил Македонија и, барајќи пусти осамено место за молитвен подвиг, пошол кон градината на Мајката Божја, како што не рекуваат, Светата гора Атонска. Самиот негов подвиг за да стаса до Атон бил голем тогаш, бидејќи со молитва во неговиот ум тогаш тој тргнал пешо Солун и по три дена и три ноки стасал во Света гора. Но знаеме дека непријателот на човечкиот род, лукавиот, односно демонските сили под небесните духови на злобата, не можеле да ја поднесат присутноста на нашиот свет старец Гаврил во ова свето место и затоа барале секакви начини да го протерат оттаму и да го скршат неговиот боголюбив подвижнички дух. Таму тој бил тогаш во незавидна положба, бидејќи не можел да престојува за подолго време во ниту еден од манастирите, бидејќи доаѓал од Македонија, а во тоа време нашата Света Македонска православна црква, нели, се уште се борела за својата автокефалност. Така светиот епископ Велички Гаврил бил слободен да оди каде и да посака, нели, во било кој манастир, но бил срдечно приман само како привремен гостин. Сите овие искушенија и неволи нашиот свет епископ смирено и кротко ги поднесувал тогаш, за се благодарејќи му на Бога и на неговата божествена промисла. Никого тогаш не осудувал, бидејќи многу јасно знаел дека сето тоа е дело на сатаната и на неговите мрачни сили, а не на луѓето. Меѓутоа, тој бил решен за храбар подвиг и за жестока борба со демоните и сепак одлучил да остане во градината на Мајката Божја, па макар и без официјална дозвола. Тој честопати и многу денови живеел и на отворено во пустина, во пештери, имајќи го небото како покрив, и подвизувајќи се храбро уште на почетокот, таму надминал многу тогашни монаси во нивните подвизи и се удостоил со обилна благодат со која што нашиот се милостив Бог богато го обдарил. Уште тогаш тамошните подвижници и светогорци го познавале неговиот подвижнички и молитвен подвиг, за кој што и ден денеска се сеќаваат и го спомнуваат како светител. Тој ги понес посетил сите манастири тогаш во Света гора, но најмногу се задржал во рускиот скит Камена, каде што Бог, гледајќи ги маките и страдањата кои што за неговото име ги трпел, се смилувал на него и за усовршување во неговите христијански добродетели и монашки, тој го предал на стариот 84-годишен руски монах, началник на скитот Камена, отец Татјан Иванов. Така отец Гаврил добил и духовен учител и старец на кого што безпрекорно му бил послушен и на кого што му ги исповедал своите помисли, доколку што барал тогаш душе корисни совети. Но во една прилика кога отец Татјан се разболел, тој го однел во неговиот матичен манастир Свети Пантелемон и од тогаш, каде што и се упокоил наскоро, и од тогаш отец Гаврил го наследил скитот Камена. Тој многу се научил од овој старец на безмолви и на подвижништво и во почетокот во голема материјална помош во однос на маслото за кандилата, теменот и друго ги набавувал и од рускиот манастир, и од српскиот Хилендар, од манастирот Зограф, како и од грчките Метоси Моноскилити Свети Николај, и од грчкиот манастир Свети Апостол Павле, каде што подосна бил удостоен да го прими и монашкиот образ, односно ангелската схима, добивајќи го името Гаврил. За целото време, додека тој престојувал на Светата гора, тој избегнувал контакти со луѓе и сметал дека сближувањето со Бога најмдобро можел да го оствари преку оддалечувањето од луѓето, во што го и подражавал древниот голем подвижник Авар Сени Велики, смирено угледувајќи се и уподобувајќи се на него. Додека престојал во ова славно и свето место на во градината на Мајката Божја, Бог го обдарил со дар тогаш и на прозорливост и на исцеление.
Архимандритот Нектари, односно игумен на манастирот Свети Наум Охридски, за отец Гаврил ќе рече дека плени со својот изглед, односно дека е вистински монах од пустината. Ајде да зборуваме за вашата прва средба токму со отецот Гаврил. Прв пат го видов кога бев ученик во трета година во Богословие во Драчево. Отец Петар Јорданов, професор од Блатец, кој знаете, одеше тие богословски трибини во нашето средно училиште и најавија дека таа сабота ќе дојде отец Гаврил, монах, кој што доку вратен пред неколку години од Света Гора, ќе одржи едно предавање за Света Гора и така натам. Бевме на час, меѓутоа, се случи некако да јас, да треба нешто да слезам долу од професорите, некој ме прати и другите сите беа на час. Јас како ученик, слегувајќи по скалите, видов еден човек во црно, во мантија, во капа, со сите работи, што за мене беше прва средба, иако ете три години сум слушал за монашто, за... Но немав личен контакт, ни лична средба со такви личности. И се разминавме по скалите, му пристапив, побарав благослов, толку беше од нас, мислам, тој се качи горе, веројатно во професорската канцеларија, јас слегов долу да на вашата работа. И тоа беше оној момент кога прв пат го видов. А инаку, она што понатаму се случуваше, значи, впечатокот беше од таа богословска трибина, кога отецот зборуваше за Света Гора, за тие 20 големи манастири, за монашкиот ред и поредок од тие манастири, тоа беше се ново за нас. Иако, како ученик, во прва година, мојата прва молитва беше: Господи, се да бидам, ама монах да не бидам, но после оваа средба, малку како да се промени кај мене на мислата и... Дали токму средбата со отец Гаврил направи некој пресврт кај вас во животот? Па, ете, немав други средби понатаму, па, и, добро, имаше и друга една одлучувачка мисла, која често пати си ја повторував, како ја разгледува историјата на нашиот македонски народ. Реков, Македонија нема монаси, затоа што јас не сум монах. Значи, отец Гаврил беше еден, дојден од, значи, од страна, меѓутоа не беше многу познат, ние немавме манастири со многу монаси, односно немаше никој. Јас од таа генерација, значи во тој период, 70-те, 80-те години, 81-ва се монаши мери, јас сум првиот монах од помладата генерација, значи после отец Гаврил. Инако се сретнувавме, веќе како студент одев во манастирот кај него, да спремам испити, тие ноќни богослуженија ми оставија голем впечаток од 11 и пол часот навечер до 5-6 са бајде. А, така, мислам. Ви му бевте и духовно чедо. Каков духовник ќе отец Гаврил? Знаете, да се наречеш духовно чедо на еден великан духовен, ќе спомнам еден пример од светите отци, кога некој млад монах се фалел со својот духовник, кај некои отци од друг манастир, старци, нормално, кои го слушале цело време и на крајот заклучокот бил како е можно така едно плодно дрво да има на себе една таква неплодна гранка. Значи, себе си се сметам така, затоа што навистина, за да се зборува за отец Гаврил, треба си на негово ниво и на негово рамниште, јас не се чувствам така. Но, ете, Ајте, сакам да се да. Ќе зборнеме и за тоа, затоа што такви луѓе како него се раѓаат во една генерација од 100 години, може би двајца, тројца. Ако земеме празникот преображение, настано што се случил тогаш, само тројца се ги искачија на гората Тавор со Христа да го видат, да ја видат таа таворска светлина или Христа преобразен со таа божествена негова природа. Значи, многу мина тежнејат нагоре, ако одиме преносно, нали, кон Бога, кон светлината, но во овој свет, во овој живот,
малкумина го доживува тоа нешто. Затоа што откако се симнае после тројцата апостоли Петар, Јаков и Јован со Христа долу на подножјето на планината, видоа еден друг свет. Таму беа остатокот од апостолите кои имаше имаа проблем со едно момче кој страдаше од глув, нем, бесен дух, нешто слично на епилепсија, мислам, според она што го опишува Евангелието. Значи, тоа е светот долу на земја, со кој се соочуваат обичните свештеници и сите оние луѓе во овој паднат свет, во оваа долина на плачот, како што нарекуваат старите пророци. Додека она убавина што ја нуди горе Таборската планина, нели, светина, тоа е малкумина се искачуваат. Еден од тие кои се искачи и остана таму, зборувам пренос, нали, на Тавор, тоа беше отец Гаврил. Значи, подвижник на 20. век, слободно можам да кажам, затоа што, еве ќе ви кажам, еден моментот го спомнав на почетокот со таа наша богословска трибина, кога тој зборуваше за Света Гора и за светогорците, но и нешто и за себе, бидејќи го прашавме. Што е монаштото, што е тоа што монахот го прави посебен и што го одржува пред се во искушенијата и така. Отец Гаврил беше практикант на таа умно-срдечна молитва. Беше тихувател, беше човек на молитвата, затоа што кога самиот почна за себе си да зборува, рече по штипски, онака, јас бех три дена у рајо. Значи, се пипкам по раците, дали сум на земјата, дали сум... Ова, значи, три дена бил надвор од себе си, она што подоцна го сватихме дека тоа е всушност да се плодовите на умно-срдечната молитва, на Исусовата молитва, она што св. Апостол Павле во 12-та глава од Коринтијаните вели, знам еден човек во Христа, со тело или без тело, не знам, но знам дека беше грамнат и однесен до третото небо и таму слушна неискажливи зборови. Ето, тоа е нашиот отец Гаврил, кој ретко зборуваше за тоа. Тогаш не го кажа, како ученици, би реков, ние не го разбрахме тоа. Меѓутоа, анализирајќи ги работите подоцна, тоа го прави отец Гаврил посебен и поинаков од сите нас. Затоа што тој, како возрасен, отиде во манастир, 35-6 години, не знам ви по-добро, може би знаете, но не се обзрна назад во светот, него остана цел од глава до петици со Христа. Значи, што е тешко, младиот човек знае да се заврти, па што направив, па како направив, па требаше ли, не требаше, тие искушенија или сомнежи што се јавуваат низ животот, кај него немаше, бидејќи имал искусен духовен отец на Света Гора, и веројатно, мислам, тоа го насочило на тие небесни висини да не се симне од таму. И остана така. Кажете, вие го нарекувате монах од пустината, така? Не случајно го носи тој билет? Па затоа што и како конструкција, како човек, како појава, беше строг и спосник према себе си. Иако изгледаше тако, беше многу кроток. А со духовните чеда? Кроток беше, така ги получуваше, предпоставувам, и своите духовни чеда. Посочуваше какви треба да видиме. Знаете, не се наметнуваше, но ако го прашате што треба да правам, знаеше да ви кажи најстрогите нешто. Цела недела без масло, сабота и недела со масло, цел живот така. Разговараме со баба Драгица од селото Лесново, која имала директен контакт со епископот Велички Гаврил и му помагала во неговите работи. Баба Драгица, може ли да ни кажеш од контактите со епископот Велички Гаврил, како ти му помагаш и каков беше всушност светиот Гаврил? Отец Гаврил беше превише, овака, како да ти кажам, контакт имаше он со тај човек што мисле има поверење у него, а со секого не контактираше он. Беше ли строг? Строг беше
za jedenjitru, za poslite, za ti raviti. Ovo kada beše nogu brst, kad će pojede od ovde, za drevenom, peška, on nikad ne se voziš. Nikad. On si se odiše peške poviše. Ako ne leti neko kola, zorle da go zemi. Neće. Beše nogu pameti čovjek. Pomagaše. Što će vi ne reći? Če reći ti napraješ orići su patliđani, ali bez ti. Če stavimo orići, če stavimo patliđani. Ti izvrije u bovo. I mu odnesemo do stepenice te dole. I će mi vikamo otec. On se jave od metri. I ćemo ga dadimo i mi će si dojdemo. A kad će ojdeš drug pat, niko pat ne ne ostavi. Ili kafe će mi pruži. Ili tako. Deka donasa tamo u manastiru riz i rabuti. Če zamota u jednog esence i će ti dati. Se sjećavaš li na što lepo dočuvaš Sveti od Gavra? Pa da idemo u crkvu. Da idemo u crkvu, da ne zanemarujemo, da si... Sve koji se bale, sve koji večer, kada se krstite, to je mnogo mi to kažeš, za to mi kažeš. Kad se više razbolere, će samo monasite ovde možda živjeti. I će se naprave manastiru, vika. Će se naprave, to će sve će bude uvalo, će se naprave, vika. I samo monasi može živjeti ovdje. To je, ovaj manastir ne je za pop. Ne se plašiš, on kad će otide, kad praviš je toj manastiru, kad otideš u provišći po opštini na Kapari da traže, on ne se bi, meni mi sve koja vrata otvorena, vika, kad će ulegnu. Ne se plašiš da reče, i da li će mi dao par, da li ješe i svi te go poštovaja. Preda go pratila, vika. Dojde je beše došao kaj nas ovde i vika. Saka da mi napravi vladika, ma ja više, više ne možem vika ti je službi, vika da gitera. Ama vika za malko je. Vika je za malko, vika je. I toliko i bide. Mnogo brzo beja go napravili vladika i za malko vremena mi. Ja, moja ta sna nemaše 12 godini, deca. I otidam ka nego, vikam oče, što bude, vikam te još nema sna, vikam. Ne se nervirali, će se ima. I ja kad će umrao i na onaj svijet, vikam će se molim, će se ima. I on siroma umre ta godina, druga ta godina sna, godina dete. I kad be, Nikola, kad beše Nikola mali, ja vikam, mi će odići, ideme na dedogavim na grobu, da se pokloniš. On se moli za tebe, vikam, da dojdeš na ovaj svet. I sve ide, sve se pričestuva, sve ide. Na svega porasna je da idat. Nikola rabote, najmali još na škole. 12 godina nema. I sve mi je taka na... Vikam, ovo je samo dedo Gavrije, se molio, vikam, na Sveta Bogorodica, vikam. Oti sam go, vikam, krepila, oti sam go... Samo njegova milost je ovoj, vikam. Ote, zboruvavte za negovниот пристој во Света Гора, но по неговото враќање во Македонија престојува тука во неколку манастири во нашата држава и по, за конечно потоа да стигне во Лесновскиот манастир и да дојде тука, така ли? Да, значи, иако тој сакал да остане на Света Гора, сепак нели на крајот нели така по Божја промисла, мајката Божја го повика својот подвиг, молитвен подвиг да го продолжи во својата родна земја, и така во Македонија. И тој откако се вратил го завршил и во Скопје во Богословскиот факултет, тогаш помеѓу првите тогаш ученици. И во тоа време проседил во неколку манастири во Скопската околија, во манастирот Матка, во Побожје, во Марковиот манастир. И откако го завршил факултетот, конечно дошол тука во Лесновскиот манастир. Го нашол манастирот тогаш запустен и многу разврнат и веднаш се потрудил така да го врати и редот, нели така, манастирот, да го врати до некаде изгледот манастирот, меѓутоа пред се најмногу се посветил на монашкиот подвиг и на монашкиот молитвен подвиг, нели така, и со многу пости, со многу молитви
го знаеме и слушаме така за многу сведоштва дека бил многу строг аскет, односно неговиот пост се состоел речиси целосно од јадење на храна без масло, освен во време на викендите, во време на саботи и во недела, кога за да го исполнели така, да ја исполни заповета Божи и правилото на црквата, само со прстот нели топнувал во кандилцето и го облизувал, само за да го наруши тоа правило на за постот во сабота и во недела. За строгоста на неговиот испоснички подвиг не слушале од тогашните негови духовни чеда и од другите луѓе кои што го познавали и живееле со него. За големата строгост, нели, тој дури честопати ја кажувало изреката лепи чај, душа во рај. Дури јас самиот сум сведок, нели, така за едно сведоштво од еден архимандрит кој што дојде од Атина, кој што во тоа време го посетувал често отец Гаврил. И тој ни раскажа дека еднаш кога ги посетил со неговиот татко, кој што по упокојувањето на неговата мајка дошел и се замонашил со заедно со отец Гаврил и живеел со него тука во Лесново, тој рече дека кога дошел да ги посети за Велијден, ги затекнал како едно јајце делат на половина. Значи, до таа мерка тој бил строг во подвига, што не сакал дури и со постната храна да се насладува или да се пренаситува. Значи, редко испијал, нели, на постела тој испијал на земјен пот, нели, така, на известна прекривка, го поминувал ноќта во молитви, во бденија. Постојано бил во храмот, значи, иако бил сам, рече си, ниједна богослужба не испуштал во црква, до дури во времето кога биле многу студени зимите и ладните температури, многу од духовните чеда кои што тогаш му доаѓале, помагале така за напевница, сведоче дека додека тие рацете и нозете им биле вкочанети од студ, отец Гаврил со лесно облечен во тенки одежди излегувал и од самиот него зрачела неземна топлина и голема благодат Божја која што тој подарот Божја ја стекнал со непрестаната молитва која што била постојана во неговиот ум и во срцето. За дарот на прозорливост сведочат многу тогаш кои што доаѓале, значи отец Гаврил секогаш знаел колку луѓе доаѓаат во манастирот, кои за што имал потреба да го праша или вака, меѓутоа подарот Божји еднаш дури прозорливост ја покажал при посетата на една благородничко царско семејство кое што доаѓало од Франција, мислам, тој кога дошле со групата, тој пришол кон неа и се поклонил до земја. Кога таа се изненадила зошто тоа тој го направил, тој рекол дека видел царска круна на незината глава. Подоцна таа напишала многу написи во однос на благодатниот старец, нели така, и кој што таа го сретнала во Леснови, во однос на неговиот свети и строг подвижнички живот. Разговараме со мајката на Лора, девојчето која минатата година по молитвите на епископот Велички Гаврил доби моментално исцеление на својата болест. Да ве прашам, вашето дете доби моментално исцеление, како што кажав и во самата најава, а по молитвите на епископот Гаврил Велички, по молитвите, по прочитаната молитва во Лесново, што всушност имаше здравствени проблеми вашето дете? Да, по молитвите на новиот лесновски чудотворец, свети Гаврил епископ од Велички, нашето дете доби моментално исцеление. До моментот на исцелувањето на Лора, не бевме свесни каква светиња и каква благодат има на само неколку километри од нашето место на живење. Не бевме свесни за постоењето на светителот кој е светител од наше време. Не бевме свесни дека тука почива светител кој што предавал ликовно образование во Штип. Светител кој што бил духовен отец на многу луѓе кои што се живи и денес.
светител кој што со својот богоугоден живот му дал посебен белек на ова пресвето место. Во ова карпајсто место каде што се подвизувале свети Гаврил Лесновски и свети Гаврил епископот Велички, ние го најдовме спасението и исцелението на нашето дете. Здравствената состојба на Лора толку брзо се влошуваше, што лекарите се чудеа како е возможно болеста да ја направи таква штета за толку кратко време. Бидејќи првата диагноза што ја добивме беше артритис, наш познат реомокардиолог се чудеше како за толку кратко време болеста толку многу ги искривила прстите. На стапалото под искривените прсти, таа имаше голема исекотина, беше ногата беше како исечена со нож со голема вдлабнатина. Неколку месеци подоцна таа беше врзана за постела, несвесна за се што се случува околу неа. Во големиот период од времето неспособна да комуницира. На првиот ден, Великден, Бог ги слушна нашите молитви и не донесе овде во Лесново. И се заврши тука, за само еден миг. Откако отецот ти прочита молитва и ја помаза со масло од кандилото на гробот на новиот лесновски чудотворец, свети Гаврил епископ од Велички, Лора доби моментално исцеление. Додека сме живи, ќе му благодариме на Бога и на светителот, што ни го вратија детето целосно здраво, како што беше и предходно. Но по оздравувањето на вашата керкичка се случи и вашето преобраќање. Сега често доаѓате на литургија. По оздравувањето на Лора, да, точно. Се трудиме секогаш кога сме во можност да доаѓаме на богослужбите и на литургиите овде во Лесновскиот манастир и да се поклонуваме на гробот на свети Гаврил епископ од Велички и на свети Гаврил Лесновски. Лора започна да се интересира за животот на отец Гаврил. Започна да собира пишани материјали за него, започна да истражува за него, започна да прави дома папки со фотографии, електронски, печатени, да собира видеа од светителот. Сака да запознава луѓе кои го познавале светителот од наше време. Започна да не укорува нас, родителите, затоа што сме можеле да го познаваме, овој наш денешен светител, а не сме го запознале. Таа бара се што напишал тој, ги бара и сака да ги чита книгите кои што ги напишал и ги превел свети Гаврил. Чудото со Лора не по наша волја излезе во јавноста и се прошири со многу голема брзина и по електронските и по опишаните медиуми. Многу луѓе и до денеска се јавуваат, прашуваат што, како се случило. Едноставно ќе кажам дека Господ ги слушна нашите искрени родителски молитви, се вели дека родителската молитва е многу силна пред Бога, ги слушна нашите родителски молитви и молитвите на детето, веројатно детската молитва уште по мила на Бога, ги слушна и молитвите на Лора и така дојде до тоа моментално исцеление. Неодамна овде на ова свето место, кај гробот на свети Гаврил епископ од Велички, ни приде жена, ни се представи, каже дека е медицинска сестра од Скопје. Таа била на работа ноќта кога Лора ја однесла во критична состојба на Карил. Значи, таа била дежурна, била на смена. Ни приде тука, ни се представи, се запозна со нас и тука не можеше да му се израдува на девојчето, бидејќи таа знаеше каква беше состојбата, во каква состојба беше детето. По објавувањето на чудото со Лора, веднаш истиот ден, што ми излезе или на веста на интернет, ни напиша многу возбудена, дури вознамирена студентка, која што била дел од екипата доктори кои што секојдневно ја посетува Лора, и ни кажа што се им кажувале докторите на нивните студенти пред да влезат во болничката соба во која беше Лора. Колку е таа во безнадежна ситуација и дека за неа едноставно веќе ништо не може да се направи. Таа студентка беше премногу радосна и се јави истиот ден со преполно срце, со радост, да му заблагодари и таа на Господ и да не праша што и како, и ми кажа во моментот кога го слушнав името Лора и ми се вратија сликите од болничката соба на Лора, значи не можеше да ја воздржи својата радост, дури и своите нели солзи радосници поради оздравувањето на Лора.
Денес една и пол година, речи си, по целосното оздравување на Лора, ова е најсветото и најблагодатното место за целото наше семејство. И овде, и секаде околу нас, постојано го чувствуваме присуството на нашиот заштитник пред Господ, Свети Гаврил епископ од Велички. Лора, ти беше едно здраво и безгрижно дете, кое до твојата 13-та година немаше никакви здравствени проблеми. Кои симптоми всушност ти најавија дека имаш проблеми со здравјето? Неколкуте месеци во кои бев болна, можам да кажам дека беа најлошиот период од мојот живот. Бев излезена со другарка ми, кога за прв пат почувствував вртеглавица и темнење пред моите очи. Не гледав и не слушав ништо. Истиот ден почувствував трапнење во моите прсти на левата нога и трапнењето беше толку силно, што мораше да седнам некаде за да се созем. Денови потоа прстите од мојата лева нога се искривија. Сите маки низ кои поминав ми се како во сон. На повеќето од нив воопшто не се сеќавам. Се сеќавам само на некои епизоди. Знам само дека се лекував на скопските клиники. Но дали се сеќаваш токму на Великден минатата година што се случи? Како дојде до целосното твое оздравување? Не се сеќавам на ништо. Ниту од денот во кој се случи моето целосно исцеление. Не се сеќавам ни дека вечерта пред Великден сум ги молела моите родители да ме однесат на црква во Кочани. Но тие, поради мојата лоша здравствена состојба, ми рекле дека наредниот ден, на Великден, ќе ме однесат во Лесновскиот манастир. И не знам како сум отишла во Леснова. Не се сеќавам ни на разговорот со отец Дамаскин пред да ми ја прочите молитвата. Се сеќавам само на некои моменти и тоа ми е како во магла. Не знам како са ме однеле во манастирот на молитва. Се сеќавам само на моментот кога заврши молитвата и се исправив и кажав на мајка ми дека сум сега подобра и дека сум иста како порано. И сосема ми се избистри и сосема се сеќавам на моментот кога Отецот ми врза крст на вратот, кој го носам и до денеска. Во тој момент станав свесна дека тоа е крај на моите маки, дека повторно сум здрава. И тоа беше како да се разбудив од многу длабок сон. Кога патувавме на патот на кај дома, моите родители постојано гледаа во мене и постојано ме прашуваа дали сум добра, а јас едва и чекав да излезам со другарките, бидејќи тоа многу ме недостасуваше. Дома ме пречекаа со солзи и неверување, со тоа, бидејќи ме гледаа здрава и ме гледаа здрава и иста како порано. Сите ме гушкаа, се радува и не верува дека дошол крајот на мојата неизвестна болест која ме врза за количка и за постела. Така, но што беше она што сакаше да го направиш прво во моментот на твоето оздравување? Веднаш наредниот ден по моето оздравување на вториот ден на Великден, заедно со моето пошироко семејство дојдовме во Лесновскиот манастир за да му заблагодариме на Господ и да ја донесеме веста за моето целосно оздравување. На радости немаше крај. Отец Дамаскин повторно ми прочита молитва за здравје и ме помаза со масло од кандилото на Свети Гаврил епископ од Велички. И јас и моите најблиски сфативме, станавме свесни дека сум оздравила по молитвите на новиот лесновски чудотворец, Светиот Гаврил Светогорец. Од моментот на моето оздравување, во моето срце се јави голема благодарност кон Господ и кон Свети Гаврил епископ од Велички, кон ова пресвето место, кон Лесновскиот манастир.
значи семето него на, на таквите монаси подоцна никна во, во Македонија, особено со Горскиот манастир, Партени, па Телиларион, кој предходно беше во Бигорски манастир, па отиде, отвори уште еден манастир, Лесновскиот манастир, кај што ете, таму се обнови братство. И расадникот почне, отец Беланаум владиката, како Светогорец, па тој беше меѓу првите послани. Па, ете, и Зрзе манастирот, и Велјуса, и Водоча и така натаму. Веќе Македонија има своји молитвеници кои деат и се молат. Но, пак ќе речам се, мора да има некој пример кој, кон кој ќе тежнееме и ќе се стремиме. Идеалот е Христос, нали? Да, примерите се тие кои привлекуваат. Кратко за вашето монашење, токму отец Гаврил ве замонаши, така ли? Ме замораше митрополитот Петар, а отец Гаврил ме воведе како духовник, на некои фотографии се гледам по запласиват по медиумите. Значи, бев. На фотографијата јасно се гледа дека сте така, млад монах, да. Година, отец Гаврил дојде после монашење. Чарба и горе во Свети Илија, дојде во Цапари во Света Петка, под Пелисте, нели, таму останав јас десетина месец, после војска, ова што заминам и така натаму, тоа не е важно за овие, но тој допатува вечерта со мене, два-три дена служеше со во манастирот, ете, за да ме воведи, и потоа се врати во Лесново, и така, мислам, понатаму беа потешки комуникациите, нити тој, тогаш имаше некаков телефон во манастирот, нити постоја мобилни да комуницираме, но, ете, мислам, доволен беше тој негов пример за да видиме со свежа ревност секогаш во монаштот да издржуваме искушенијата што не снаоѓаат нас монасите, мислам, почесто и така. Ви остара до крај духовен отец, до неговата смрт? Бидејќи јас бев преспанско-битловска, тогаш така се видеше епархијата, се е преспанско-пелагонијска, мој духовник беше тоа Петар. Од 81-та до 85-та, но подосна 84-та ја се вратив да го дозавршам факултетот, бидејќи 7-8 семестар немав за слушано, како се вратив од Биска, останав в Скопје и во тој период, од 85-та до 90-та, година во богословијата, како воспитувач и овај, често пати се гледавме со отец Гаврил во обденијата, на обденијата во Света Петка, во пржинова црква, посветена Света преподобна Параскеа. Така што служевме заедно, јас како дјакон тогаш, и како монах, односно како архимандрит. Да не ги забравиме чудата по молитвите на отец Гаврил, дали можете вие да ни кажете конкретно некој чудо, додека тој бил уште жив на земјата? Така да ви кажам, значи, нити сум барал чуда, нити ја подкрепувам мојата вера преку чуда, затоа што... Но тоа сепак ги преобраќа луѓето, мора чудата, да признаем. Да, чудата и во апостолско време било, значи, потреба за да, да се шири побрзо Словото Божјо. Да се преобраќа луѓето кон Христа, да. Но има и необични моменти. Еве ќе ви кажам, јас одејќи едно лето горе во манастирот за ете, да останам неколку дена, да спремам испити, да видам со отец Гаврил на богослужба и така натаму. Знаете, злето е далеку, автобусот беше тоцна, јас отоварен со една торба книги, кои беа прилично тешки, а у горницата од Злетово за пократкиот пат е прилично стрмна. И јас сгрешив патеката, мислам, некаде сум отишол десетина метри подолу и одеднаш, мислам, се лизнав од една карпа, прилично
visoke, znači možeš da se povredam, što se vika i da skršam noga, rakava, to je, tuku padna vrs jedno drvo, se očekorim da izvinite. На гранките, торбата падна долу, јас останав неповреден, само сатот го изгубив ноќта, преќе беше околу 8 сато 9 вечерта. И се искачив горе, седов торбата, го најдов патот, меѓутоа проблем беше како да се влези во селото и за да не ги предизвикам сите селски кучиња по мене, сато, а имаше една патека пократка тука во... да се отиде директно во манастирот. И одеднаш видов батериска лампа, свети кон мене, каде еден човек од трета смена одел на родниците, веројатно вие подобро знаете таму. И рече, реков, одам во манастир. Батериче си го сгрешил патот, рече, оди, врати се назад 50 метри и ќе слезиш до викаво директно пред патот. Јас кога отидов, а пред мене беше отеден еден од студентите, кој цело време му рекол, очекавам да додам да го пречекам колегата. И он му рекол, осте, Господ, ќе му прати ангел, кој ќе го донесе, тука не се секирите. И кога после им го кажав случајот, ка, ти рекох, понего, ти кажав дека Господ ќе прати ангел. Вистина човекот ми го, не знам, покажа патот, каде што. Другиот ден се врати, си го најдов сатот на истото место и така. Не знам, поминав, рекол, без повреди. Ако ги гледаме тоа како чудо и како... Така, и негова прозорливост, така. И некој, знам дека преку неговите молитви се исцелили многу мина. Ние сме, што се вели, посредници Божи, работници на нивата Господова кои од нас народот бара да посредуваме во молитвата, иако чудата се случуваат преку верата на оној што ги бара. И мислам, има сигурно други кои знаат повеќе за оно што отец Гаврил го направил. Реков, ние, нашите средби не беа многу, многу бројни, меѓутоа беа квалитетни, секогаш ми извлекувал нешто за себе кај него. Ене, она прашање често пати, зашто само лепи вода, кога ќе опрашале луѓето, само лепи вода се храниш. Тој викаше, лепот должен е Господ да ми го дава, бидејќи не ме прашал дали сакам да се родам. А водата, фала Богу, ја дал на секаде, така што повеќе од него не барам. Значи, тоа беше една неговата големина или за ете, инсистираше Македонија да има барем три деца секоје семејство, тоа сигурно би го кажали и други. Затоа што едното, вика го заменува таткото, другото мајката, тоа е обшто репродукција. Меѓутоа, за да има плюс, еден човек, барем три деца треба да има, за да наталитетот да се зголеми. Беше, ако сте ги виделе неговите книги и изданија, голем по така организатор околу прославата на 2000 годишнината од христијанството, пишуваше за тоа и така натаму. Книгата за Света Гора исто така. Сам фрли едно светло за едно место кое тој наш период не беше познат, па неговите 33 песни за Ерусалим. И ете, мислам тоа се неговите работи кои останаја, мислам, и понатаму. Сега, што речам друго е, не погоди неговата предвремена смрт, да речам, млад отиде, може би уште десетина години, ние како позрели години, ќе имавме поголема духовна корист од него, какво, но се надевам дека нашол милост пред Бога, не се надевам, тако верувам и сум сигурен дека се застапува преку неговите молитви за сите нас и за нашата Македонска православна црква и за нашиот македонски народ, така што уште едно светило, ете, Македонија роди во тој 20 век, со кој
наш, да, ако гордостта се смета за грев, мислам се пак и наша гордост, наше... Тогу што милува да кажат светлините на македонската земја. Па така, се, да се зборува за него, сигурно можат оние кои постојано ги гледат, ги следат неговите знаци и чудеса, и да речеме, пак да се наврата на тоа. Нали, треба говорат чудата и пред неговата смрт и после неговата смрт, така, за оние кои веруваат. Еден настан би спомнал во контекст на тоа, наобични настан, ајде да не го сметам за чудо, затоа што еди коинциденција, како би го рекле. Мислам, сепак е тоа помилоста на Пресвета Богородица, која тој многу ја почитуваше и издаде книга Чудата на Света Богородица, ја превод и така на тоа. И кажуваше како манастирот Матка, која биле со татко во почетокот, да вечер кога ги палил кандилата, дошол до кандилото на Пресвета Богородица и последните капки од масло, од зејтин, го турил во кандилото и рекол на Пресвета Богородица, Пресвета Мајчичке, повеќе масло нема за утре, за ти го запалам кандилото, погрижи се да си најдеш масло. А и гладни сме, лепни раме. И ноќта отишол. Богослужба Сабелето, служи кон 3-4 садот и слушнал како некој упорно чука на портата. Мислам, што викаме ние, во ниједно време. Кој е излегол надвор, видел еден човек кој донел на погача, што туку извадено од фурна, и шише масло. И човекот му кажал дека жена ми рече сношти, само што си легна, и се јавила некоја жена и рекла, стани, не спи, во манастирот немаат масло, ни леп немаат. Ќе однесеш утре. И таа ноќта, значи, истиот момент се разбудила, станала, месила лебот или погача, што било таму најважно, и некаде до 3 сатот го испекла, мислам, и веднаш му рекла на мажот, оди нече, ама сабајле ќе отидам, сега да отидеш. И кој го видел, тој, мислам, било на заедничко задоволство, што му кажал и овие, јас, синоќе на Пресвета Богородица, рекол, овие се последните капки масло, а и леп немам. И еве Господ, односно Света Богородица, бе испрати. Тоа се тие чуда, мислам, од него, затоа што Господ прави чуда не секаде како магионичар, туку таму кај што има потреба, кај што се исцрпени материјалните можности, кај што нема, така ја направи и со 5 телебови и 2 риби во пустината, кај што немаше од каде да купат луѓето. А инаку не се расфрлат со чуда онака како што ние сакаме, затоа што нашите очи не се направени да го гледаме него, овие се за да го гледат материјалниот свет, а Бог се гледа, Бога го гледаме преку очите на срцето, на душата, и ако сака човек да најде докази, Свети Григорий Богослов вели, природата е Бог напишана книга, преку која Бог си го напишал своето име, како со прст си го напишал своето име. Сега, ако сакате да најдете чудово и во тревката, ќе најдете во животинките, во мравката, во пчелата и така. Тоа се, мислам, ми е нешто, е сега, ако чудо го сметаме само исцелението на многу болни, тука, реков, тоа е благодарение на верата и молитвата на оние кои барат. Значи, Господ прави чуда, не е светител, тоа е само посредник и благодата што му е дадена од Бога, тоа е она што го прави чудото. И Господ, велам пак, преку чудото ги доведува во нормална работите. Ако е болен некој, значи треба да оздрави. Тоа е исцелението, значи го доведува во она адамовска предпадот состојба. Отец, ви благодарам за разговорот и за представувањето на самиот Јас очекуваме неговото впишување во календарот. Во редот на светителите, светителите, да. По молитвениците за Македонската православна црква. И мислам, радостта ќе биде голема за сите. Нема сомнеш никого од нас, би реков, дишеше и издишуваше со Бога.
и тоа е она што го направи него голем. Сам беше целосно оддаден на, на Евангелието и на Бога и пак ќе речам не се обзрна назад во, во светот. Иако, ете, последните години комуницираше почесто со тие верници за кои беше духовна подкрепа и храна, особено во Света Петка во, во Скопје. Отец Гаврил честопати ја посетувал Светата земја и бил на поклонение во Ерусалим. И тамошните луѓе знаеле за неговиот свет живот. Да, отец Гаврил многу ја сакал Светата земја и Божиот гроб и сите оние светини каде што стапнала ногата Христова. И неколку пати бил во, во посета на светите места. Тој многу сакал и многу се молел Бог да го достигне барем и еден ден да, да биде чувар на Божиот гроб. И Бог ги слушнал и неговите молитви и еден период кога бил таму, бидејќи и патриархот тогашен Диодор бил запознат со, со неговиот свет живот и тамошните клирици и верници од Ерусалимската патриаршија, така што го, Бог го достоил да му дозволат 3 месеци да биде чувар на Божиот гроб во храмот на Воскресението во, во светиот град Ерусалим. Самиот наш свет старец Гаврил, Бог го удостоил пред крајот од својот живот и со епископски чин, со титул епископ Велички, која што е добил на 28 август 1989 година, за да постане и тогаш вистински пастир на словесното стадо Христово, кое, барајќи го Бога, секојдневно доаѓале кај него и барале духовна поука за спасение и за исповед заради очистување на својата душа. Во тоа тешко време за македонскиот народ, кој што прелажен од сатаната, му служеше на атеистичкото безбожие, светиот епископ Гаврил со својот богугоден подвижнички живот тогаш засветлил како звезда во темнината на тогашната атеистичка заблуда. Неговиот свет живот придонел и многу луѓе од тогашната власт да го почитуваат и да го сакаат, гледајќи во него нешто свето и чисто, нешто што не е од овој свет. Набргу по неговото хиротонисување во епископ Велички, само 6 месеци после тоа, светиот епископ Гаврил Светогорец на 12. јануари 1990 година ја предал својата света душа во рацете на семилостивиот наш Спасител, Господ Исус Христос. Самите тогашни негови духовни чеда, луѓето кои биле со него, сведочат дека тој го знаел и денот на неговото упокојување и однапред се подготвил што било потребно и за погреб, и за пречек на луѓето кои што ќе дојдат, а него самиот го нашли упокоен со Евангелието на градите, со Светото Писмо во своите раце, од кое што како најсовршена сладост посвоено се насладувал и со Бројницата во раката, и во таа 1990 година мирно ја предал душата на Бога, ги затвори очите тогаш за овој привремен живот, а ги отвори за небесниот во бесмртното царство Христово, во кое што сега заедно со сите небесни сили и преподобни отци му оддава слава на небесниот Отец, заедно со возлюбениот Негов Син и Светиот Дух. Светиот епископ Велички Гаврил, не само што за време на неговиот живот правил чуда, туку продолжува да твори чуда и по неговото упокојување. Самите сме сведоци за многу чудесни благоуханија кои што се шират од неговиот гроб. Сведоци сме за многу луѓе кои што добиле благодатна помош и исцеленија по молитвите упатени кон него. Дури нашите браќа, православните верници од соседна Србија, дури од Белград, честопати доаѓаат и сведочат дека по молитвите на светиот епископ Гаврил и на нив им се случиле многу чуда и исцеленија. Го спомнавме чудото лани со Лора. Меѓутоа, нашиот нов светилник на Македонската православна црква, светиот епископ Велички Гаврил Светогорец, не престанува постојано да помага и да биде наш голем молитвен застапник за целиот наш православен македонски народ и заедно со сите свети да не води по патот на спасението
и да ни помага да го најдеме и ние самите сите патот кон Бога и вечното блаженство.